Ladies and gentlemen, please break ground. Во сенката на американскиот капитал се гради споменик во чест на американските ветерани кои останале хендикепирани како резултат на војна. Маринскиот ветеран Боби Барера ја изгубил левата рака и се здобил со изгореници во Виетнамската војна. Американската јавност не смее да заборави на осакатените ветерани откако ќе заврши војната. Во Вашингтон има голем број споменици за луѓето што служеле на земјата. Но ова е прв за повеќе од 3 милиони онеспособени ветерани се уште живи во САД. Маринецот Джони Байларк дојде да го види поставувањето на камен темелникот. Да бидеме запаметени, исто како и другите ветерани, е нешто навистина големо. Боби Барера вели дека болните психолошки рани многу потешко заздравуваат. Физичкиот дел е лесен, менталниот дел е тежок процес што трае. Мора да прифатите дека животот не е како што сте го знаеле, но мора да сватите дека има многу работи што можете да ги правите. Животот продолжува. Организаторите се надеваат дека споменикот може да помогне во заздравувањето. Акторот Гери Сине се портпарол на овој споменик. Не можеме да им ги вратиме нивните вистински раци и нозе. Не можеме да им ги вратиме очите, ушите, деловите од нив што се загубени, умот што им е пореметен, но можеме да им дадеме почет и трајна благодарност. Планот е споменикот да биде завршен до овој ден 2012-та.